Замислете нешто што веднаш ќе ве привлече, со кое можете да зборувате подолго, а да платите помалку. Со една цена кон сите мрежи. Постпејд тарифи прилагодени според вашите потреби. Зборувајте по уште по поволна цена со најблиските. Првите три месеци се без предплата со вклучени разговори. Привлечно, зар не? VIP, постпејд кој привлекува. Станете предплатник до 10. декември 2007 и зборувајте првите три месеци без предплата. VIP, член на Мобилком Австрија групацијата.